Над 50 000 фанови на Лепа Брена од сите краишта на Македонија, но и од соседните Србија и Бугарија не и дозволија на балканската фолк звезда на сцената на новогодинешната Штипска пастрмелијада сама да си ги отпее рефрените на своите песни. По концертот Лепа Брена не го криеше во одушевувањето од она што го доживеа на сцена. Бево сам полусна и среќна што многу сум горда и среќна што сум една од ретките пејачи што се поканети на оваа изворедна забавна манифестација. Она што синоќе се случуваше на сцена кај мене остави незаборавен впечаток. Публиката ниту во еден момент не дозволи јас сама да ги пеам моите рефрени. Тоа беше пејачот, а јас нивен придружен вокал. Тоа за мене е нешто незаборавно. Како загревање се погрижи некогашната југословенска култна рок група Диви Јагоди, а пред нив Есмас Бенд. Шефот и фронтмен на групата Сеат Липовача не ги штедеше комплиментите за надалеку познатиот и признат штипски специјалитет пастрмелијата. Како би отшли Штипа да нисмо пробали? А како да си заминеме од Штип, од овој град со прекрасни луѓе, а да не ја пробаме пастрмелијата? Тоа е вкусна специјалитет што ќе биде повод повторно да дојдам, не само да свирам и пеам со публиката, но и да се насладувам со пастрмелијата. Синоќа Штип буквално беше Балкан во мало. Се бараше место повеќе да се видат и слушнат мајсторите на музичката забава, но се бараше и пастрмелија повеќе. Кажаја дека убава била и дојдома да пробам и да прошетам. Вечерва е финалето на 11-тото издание на Пастрмелијадата. За тоа да биде повпечатливо, ќе се погрешат македонската рок група Тоа е тоа, српската фолк звезда Тања Савич и хрватската поп дива Јелена Розга.